Почитувани медиуми, би сакале денес да упатиме јавен повик за волонтери и набљудувачи на следниве локални избори 2017 година. Излези да гласаш објавува повик до сите заинтересирани лица кои сакаат да се вклучат активно во изборниот процес и да ги следат активно овие локални избори. Коалицијата на граѓански организации Излези да гласаш брои 93 членки кои исто така се вклучени во овој процес и кои исто така ги покануваат сите млади заинтересирани лица да им се обратат за да станат членови, односно да се пријават за набљудувачи или волонтери. Инаку, коалицијата Излези да гласаш за прв пат ги следеше изборите во 2008 година, тоест парламентарните избори 2008 година, понатаму парламентарните избори 2011 година, локалните во 2013 со преку 3000 набљудувачи. Потоа, во 2014 парламентарните и претседателски избори ги следеше со 5000 набљудувачи и волонтери. Парламентарните избори во 2016 година исто така ги следеше со голем број на набљудувачи. Излези да гласаш е коалиција која има долгогодишно искуство и со тоа би сакале да продолжиме и во иднина да ги следиме сите изборни процеси. Објавуваме јавен повик за сите заинтересирани лица кои ги исполнуваат нашите услови да станат дел од коалицијата Излези да гласаш и да ги следат овие избори. Истото ќе може да го сторат на нашата мејл адреса излезидагласашизбори2017@gmail.com или во една од нашите 93, пардон, невладини организации кои исто така се вклучени во овој процес. Условите се следни. Треба да бидат граѓани на Република Македонија, да има навршено 18 години на денот на пријавување за набљудувач, да е подготвен непристрасно да го врши следењето на изборите и информирањето за истиот процес, да се пријават со нивно лично име, адреса на живење според лична карта, ден на раѓање и контакт телефон или мејл, подоцна да имаат искуство во набљудувањето на изборите, односно да биле претходно ангажирани, бидејќи сакаме да воспоставиме континуитет со нашите досегашни набљудувачи и волонтери, но ги охрабруваме и останатите, бидејќи ова е ново искуство и за оние кои досега не биле на избори, да ги следат овие избори, ќе им дадеме прилика на сите заинтересирани кои ги исполнуваат овие услови и се надеваме на фер, демократски и избори кои ќе покажат и докажат демократијата во Република Македонија. Ви благодарам.